Така е тоа кога си најмал во семејството. Секој ден, барем по два пати, мора некаде да одиш. Кој каде и да има потреба, се знае. Има кого да прати. За во продавница не станува збор. Ме гледаат барем по 5-6 пати дневно. А за да биде маката поголема, продавачката не пропушта да искоментира. Пак тебе те пратиле. Најмал си, мора да слушаш. Како јас онака да не сум свесен за тоа. И одам така видно нерасположен, кога слушам некој од паркот ме вика. Ах, да, другар ми Дарко. Изгледа има некој проблем. Продавницата може малку и да почека. Пријателите во неволја се познаваат, нели? Отрчав да видам што се случило. И се разбира ако можам некако да му помогнам. А тој веќе нервозен почна да раскажува. Ела, молим те, помогни ми. Ако имаш време да ми придржиш тука, покушавам да ги сменам гумите на точаков. Сестра ми го возела и нормално, сега морам да го поправам. Ама ако ми е, не е таа, јас сум крив. Не си го пазам, требаше да си го заклучам и да не го давам. Ама мене жал ми падна и јај, и го дадо. Ама за друг пат си знам, може само да го сања. Во прв момент малку ме збуни. Си велам, зарем сестра му не се викаше Кристина? Го прашав, а тој почна да се смее на сиот глас. Не сања како име, туку сања демек да го сонува. Не знам само кој од нас заслужуваше смеење. Дали тој што не знае да зборува, или јас што се збунив. А тоа е и нормално кога тој зборува на повеќе јазици одеднаш. Е па што не кажеш сонува тогаш? Толку ли е тешко да се изговорат две букви повеќе? Вака двојна работа си отвори. Прво грешниот збор, а потоа да се обидеш да ми разјаснеш и повторно мораш да го кажеш и правилниот, за да те разберам. Не сум јас виновен што разбирам само македонски. Инаку, заклучам се изговара со буквата Л, значи заклучам. Само што ќе продолжев, тој сакајќи да ми даде дознаење дека сватил, ја доврши реченицата наместо мене. Разбрав, ајде сега да го поправиме велосипедов, а од сега ветувам повеќе ќе внимавам. И да знаете, ќе го држам за збор. Ветено си е ветено.